Ке има ли ревизија на македонските учебници по историја со цел да се отстранат сите примери кои според официјална Атина се иредентизам? Грчкиот шеф на дипломатијата Никос Козијас најавува дека на 4 ноември мешовита грчко-македонска комисија ќе почне со ревизија на македонските учебници по историја. На интернет страницата на Грчкото министерство за надворешни работи се уште стои транскриптот од интервјуто на Козијас за Грчката национална телевизија, во која што тој вели дека очекува до почетокот на февруари во македонските учебници да нема веќе иредентизам. Например, се договоривме во Њујорк со многу интересниот министер за надворешни работи на нашиот сосед Никола Димитров да имаме заедничка комисија почнувајќи од 4 ноември. Таа ќе работи 4 месеци. Се надевам дека ќе функционира и ќе заврши својата задача. Чешлање на училишните книги за да го искорени иредентизмот и мапите што постојат во учебниците. Тоа е важен чекор што веќе го презедовме. Ние преговараме и за многу други чекори. Вели Козијас во изјавата за ЕРТ. Македонскиот министер за надворешни работи Никола Димитров пак по средбата со неговиот грчки колега предвадена со краток одговор дека не се разговарало за ова прашање, туку за еднината на регионот и што може да се направи за подобрување на односите меѓу Македонија и Грција. Тоа за што стана збор во Њујорк беше за средба на експерти и историчари, изјави Димитров без конкретен одговор за темите на ваквата средба. Според најавите, комисијата треба да биде дел од мерките за градење доверба меѓу двете земји. И покрај тврдењето на грчкиот шеф на дипломатијата, од македонска страна официјално нема никаква потврда дека на 4 ноември треба да почне со работа мешовита грчко-македонска комисија за историјата, односно заменување на учебниците согласно барањата на јужниот сосед.